Јавното претпријатие Истар доби позитивен одговор на апликацијата до Европската инвестициона банка за одобрување на средства за замена на старите водомери со нови дигитални. Со ова се заокружува долгогодишната мака за да се добијат овие пари од милион и 500. Се правени повеќе обиди, неуспешни. Проектот беше направен експресно, експресно беше одговорено и веќе можеме да кажеме дека штипјани добиваат 1 милион и 500 илјади евра гратис. Доколку административните работи бидат завршени на време, замената на старите водомери ќе започне за еден месец, при што во догледно време ќе бидат заменети сите над 13.000 броила. Реализацијата на овој проект ќе значи бенефит за сите, и за јавното претпријатие Исар, но уште повеќе за граѓаните, чии броила наместо инкасаторите ќе бидат следени и читани компјутерски од центар кој ќе биде сместен во управната зграда на Исар. Најголема корист ќе имаат граѓаните на град Штип од оваа инвестиција, со тоа што ќе имаат прецизно, точно мерење на водата, значи ќе имаат заштеди на самата вода, инкасаторот нема да мора да влегува внатре за да ги чита водомерите. Значи, секогаш кога ќе имаат некои загуби на вода, кога чешмата ќе тече повеќе расипана чешма, кај нас во компјутерскиот систем, во софтверот ќе алармира и ќе каже дека мора да се интервенира. Предноста ќе биде таа што во секое време ќе имаме информација дали некаде водата се губи, дали тече, дали имаме дефект кај водомерите, бидејќи новите водомери ни овозможуваат, значи, следење на целокупната потрошувачка, дали би била нормална, дали имаме некој дефект во протокот на водата. Со замената на старите со нови водомери ќе се зголеми и увидот за вкупната потрошувачка на вода, загубите и евентуалните дефекти кои се јавуваат на водоводната и разделната мрежа.